Задоволство ми и денеска што повторно ќе имаме можност заедно да се дружиме во новата емисија од Фактор Здравје. Знаете дека вашата здрава навика Фактор Здравје секој работен ден од понеделник до петок веќе исти со нова тема, нова можност за заедничко комуницирање и представување на стручноста на новиот гостин. Неговото представување и темата со која што денеска ќе ве анимираме следуваат со најава во продолжение. Периимпланти болести е денешната тема со која што уште еднаш ве поздравувам и ви посакувам срдечно добро дојдовте во Фактор Здравје. Сигурен сум дека и денеска ќе откриете и ќе најдете начин што представува пред се темата која што ја представив, како се манифестира пред се, диагностицира и конечно како се третира или излекува. За сите овие аспекти и многу повеќе во однос на комуникацијата со вас, денеска одговор ќе побараме меѓу останатото од доктор Дарко Велјановски, кој што е специјалист орален хирург и кој што доаѓа во името на стоматолошката ординација Оптимум Дентал од Скопје. Доктор Велјановски, добар ден и како сте вие денес? Добар ден, Илија. Секогаш се чувствувам прекрасно како гостин во вашата емисија и сакам да се заблагодарам што ме поканивте да учествувам во истата. Како што... Благодарам. Во име на гледачите, да, пред се, и оно што најмногу мене ми предизвикува интереса, сигурно и за гледачите непознато, што представуваат периимплантните болести, да ја објасниме оваа терминологија. Да, периимплантните болести се тема на нашиот денешен разговор. Во едно од минатите гостувања ние се осврнавме на обштите аспекти на денталните импланти и заклучивме дека денталните импланти се супериорен начин за надоместување на естетиката и функцијата која што настанува, која што недостасува погубењето на природните зави. Меѓутоа, тоа што денталните импланти имаат потенцијал да траат цел живот, тоа што се релативно скапи, не значи дека тие се имуни на заболувања. Заболувањата кои што настануваат... И не треба да се четкаат или одржува хигиена, да, извинувам на прекинот. Заболувањата кои што настануваат околу денталните импланти се наречени периимплантни болести. Во групата на периимплантни болести припаѓаат периимплантниот мукозитис и периимплантитисот. Знаеме дека имплантите имаат голем процент на преживување, меѓутоа процентот на преживување не е исто што и процент на успех. Така, ако над 90% од имплантите се сраснуваат со куската, тоа се остаја интегрираат, не сите импланти имаат здрави тврди и меки ткива, кои што функционално и естетски задоволуваат. Затоа, современата дентална имплантологија денеска е исправена пред уште еден предизвик, а тоа е да има добра функција и естетика на сите конструкции кои што се поддржани од страна на имплантите. Токму поради тоа, периимплантните болести представуваат најсериозен проблем на модерната дентална имплантологија. Да, ќе објасниме во продолжение како што испоменав, како се манифестира, кога треба да побараат помош од вас специјалистите по орална хирургија и како конечно ги третирате. Ви благодарам во име на гледачите пред се што денеска сте со нас уште еднаш, а знаете дека задоволството да ве комуницираме или вие да бидете во контакт со нас, ќе го споделуваме веќе во продолжение на Фактор Здравје. Мој избор, а воедно и моја препорака е Вамекс, идеално избалансирана формула од валеријана, маточина и хмелј. Вамекс е одлично решение во справување со психолошката напнатост и стресот. Уживајте во животот. За убав ден и мирна ноќ. Користете Вамекс. За индикациите, ризикот од употреби несаканиот ефект на лекот, консултирајте го вашиот лекар или фармацевт. Ремедика. Прва приватна општа болница. Праше пријател. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Имав син 2 предизвикан од вирусот HPV. Информациите што ги добив велеа дека син 2 предизвикува карцином на грло на матка. Докторот како дополнителна терапија ми препорача и антиоксидант G132 плюс натурал после 3-месечна терапија на антиоксидантот G132 плюс натурал. ПАП тесто покажува дека немам повеќе син. Сето тоа благодарение на G132 плюс натурал и денес тој е верен придружник во мојот живот. ABCDG, попраша за деца, болести
силен као само речет. Дукица продуктен, здрави резултатен. Ке ти даде си сила да продолжи по пато. Ова не е шега, ова не е вид. За сите деца, пите Гекиц. За силен имунитет, за здраво детство, Гекиц. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шејкови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кило. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. Переимплантни болести е денешната тема со која што уште еднаш подсетувам, ќе ве анимираме до крајот на Фактор здравје, а кратко подсетување на вашиот предсегостин во емисијата, тоа е доктор Дарко Велјановски, специјалист по орална хирургија кој што доаѓа во името на стоматолошката ординација Оптимум Дентал од Скопје, ординација која што исто така можете на глобалната мрежа да ја контактирате на www.optimumdental.com.mk и директно на телефонскиот број 070-621-332. Почетокот објаснивте што представуваат овие болести, како настануваат патологијата, патогенезата, односно начинот на настанување, дали наеднаш се појавуваат или има одреден тек болеста. Значи, Илија, самото име переимплантни болести подразбира болести кои што се јавуваат во ткивото околу имплантите. Переимплантниот мукозити се ограничен на меките ткива, поточно на гингивото околу имплантите, додека пак переимплантитисот се карактеризира освен со воспаление на меките ткива и со прогресивно губење на тврдите ткива, најчесто циркумферентно во облик на круг околу имплантите, кое што е надвор од границите на нормалното физиолошко ремоделирање што настанува по обтоварувањето на имплантите. За да објасниме како настануваат переимплантитисите, мораме да кажеме дека тие, просто кажано, се интерплеј на две компоненти. Едната компонента се бактериските биофилмови во устата, а другата компонента се карактеристиките на сулкусот или браздата која што се наоѓа околу имплантите. Кога имплантите ќе се вметнат во коската домаќин на пациентот, не само што настанува остеоинтеграција, туку настанува една, да кажам, бактериоинтеграција, затоа што бактериите кои што се присутни во устата празнина ги сакаат имплантите и тие веднаш се населуваат на нивната површина. Во устата има повеќе милиони бактерии, тоа се преку 600 различни видови на бактерии, од кои што повеќето се непатогени бактерии. Тие постојано си живеат во синергија. Добри соседини се, добри може соседи, така да кажам. Меѓутоа, под одредени услови, патогените бактерии, непатогените, може да бидат заменети со патогени бактерии, кои што предизвикуваат штета на переимплантните ткива. Во однос на карактеристиките на сулкусот околу имплантите, мораме да знаеме дека имплантите не се заби. Тоа значи дека имплантите немаат периодонтален лигамент. Првите обиди за правење на периодонтален лигамент се од Данијел Бузар во 2015 година, тоа се ин виво студии. Отсутството на периодонтален лигамент ги прави имплантите од една страна помалку исхранети со крв, затоа што нивната единствена исхрана се од субпериосталните крвни садови, и второ, колагените влакна кои што се распоредени околу имплантите не се врзуваат за површината за имплантот како што се врзуваат околу забите, туку тие се надолжно на површината на имплантот. Сето тоа ги прави имплантите многу подложни на надворешни влијанија, и токму поради тоа, кога ние се обидуваме да диагностицираме дали има некоја патолошка промена околу имплантот со користење на едно специјално, так просто кажано, стапче за мерење, периодонтална сонда, таа секогаш пропаѓа за 1 милиметар подлабоко од прилика околу имплантите, отколку кај нормалните здрави заби. Значи, тие се двата основни фактори кои што доведуваат до појава на переимплантни инфекции. Менувањето на бактериската флора околу имплантите, која што настанува во одредени услови, доведува до хронично оштетување на ткивото околу имплантите, што најпрво се манифестира со црвенило на меките ткива, тоа е переимплантен мукозитис, а потоа, ако е нетретирано, преминува во переимплантитис, која што е една сериозна состојба, и која што, ако не биде третирана на време, може да заврши со терминален стадиум, дури и со губење на имплантите. Со сите можни последици што настануваат од тоа.
опишавте дел од клиничката слика или манифестацијата за која што би сакал малку подоцна да се навратиме, за да предходно објасните, кажавте како настануваат овие болести и дека бактериите, најчесто оние патогените, се причина за тие инфекции, што е она што е значено кога зборуваме за факторите на ризик и групата, луѓето кои што најмногу се засегнати со овие болести. Па не постои специфична категорија на луѓе кои што би биле склони на развој на периимплантитис. Тој може да се јави кај било кој пациент кој што има во устата поставено имплант. Меѓутоа, секако постојат одредени фактори кои што ги прават луѓето предиспонирани кон појава на периимплантни болести. Тие фактори се поделени во неколку групи. Првата група се фактори кои што сигурно доведуваат до појава на периимплантни болести. Тоа се периодонтитисот, т.е. пародонтопатијата, второ пушењето и трето лошата орална хигиена. Во втората група припаѓаат факторите кои што се докажани дека предизвикуваат периимплантни болести, меѓутоа доказите не се сигурни. Тука припаѓа на пример диабетот и алкохолизмот. Во третата група припаѓаат оние фактори кои што се не само несигурни и недоволно докажани, туку и контроверзни, како што би биле површината на имплантот и генетиката. И во четвртата група постојат факторите кои што се без докази дека може да бидат ризик фактори за појава на периимплантни заболувања, а тука се некои така наречени фактори што зависат од пациентот, пациенти на хемотерапија, пациенти кои што имаат намален број на леукоцити, лимфоцити, фактори од средината, например, радиотерапија, терапија со бисфосфонати. И во таа група на недокажани фактори припаѓаат и така наречените локални фактори. Кога сме кај локалните фактори, има исклучително голема улога стоматологот, затоа што тие локални фактори се најчесто јатрогени. Секогаш треба да се внимава оние основни постулати, хирушки при поставувањето на имплантите да бидат запазени. Значи, мора да биде точно запазено растојањето помеѓу имплантите, растојањето помеѓу импланти, забот, растојањето и местото каде што е лоциран точно имплантот во куската, присуството или отсутството на припојна, т.е. кератинизирана генгива околу имплантите. Така да, тоа се во главно факторите кои што доведуваат до појава на периимплантни болести. Или кратко кажано, лекарска грешка која што исклучително Цита мора да биде елиминирана. Се... Да. Фактички лекарска грешка. Еден од факторите на ризик. Тој постои во целата медицина. Точно. Затоа што луѓето се сепак луѓе, потоа и лекари. Да, само кратко да подсетам дека од овој момент ги очекуваме и вашите прашања на 609-1924 и 609-1925. Зборуваме за периимплантите болести денес во Фактор здравје преку гостувањето на доктор Дарко Велјановски, кој што е специјалист по орална хирургија. Во овој дел од емисијата, бидејќи кажавте пред одговорот на ова прашање и спомена каква е клиничката слика и манифестацијата на овие болести, тој аспект да го споменеме и дали болката е придружен елемент на симптомите кои што ќе ги натера пациентите да се јават кај вас и конечно да ја поставите диагнозата. Да, периимплантните болести се јавуваат многу тивко. Тие може да имаат клинички тек кои што трае и повеќе години. Поради тоа, некој периимплантитисот, како една потешка форма репрезент на периимплантните болести, го нарекуваат временска бомба. Затоа што со поставувањето на имплантите, нивниот број се зголемува годишно, се повеќе и повеќе. Се поголем е и ризикот од компликации и ние како лекари стоматолози мораме да се соочиме со тие компликации. Во однос на тоа, можеме да кажеме дека пациентите кои што имаат импланти и често пати доаѓаат за контролен преглед или за регуларен преглед многу касно, во момент кога периимплантните заболувања се во една понапредната фаза. За разлика пак од хроничниот периодонтитис, например, каде што пациентот чувствува, например, крварење од нивцата, клатење на забите, публикување на меките ткива, метален вкус во устата, дури и болка, при гризање на забите, сето тоа се манифестира во една многу поблага форма околу имплантите, па токму поради тоа многу е битно сите пациенти кои што имаат поставено дентални импланти во устата да се јавуваат на контролни прегледи и да препуштат на нивниот лекар стоматолог да диагностицира евентуална промена околу ткивата на имплантите. Значи, еден рутински преглед, што би се рекло, да, или ако луѓето се препорачува нели еднаш годишно да доаѓаат на преглед и да немаат импланти, нели со здрави заби, дали тоа важи за луѓето со импланти? Еве, доколку има да доаѓаат редовно тоа на еден интервал? Тоа важи уште повеќе за луѓето со импланти.
Зато... И без да имаат некој проблем на еден рутински преглед, повторно да кажеме. Како протокол, сите луѓе кои што имаат импланти по поставувањето треба да се јават на преглед првата година на 3 месеци, потоа на 6 и потоа регуларно еднаш годишно. Затоа што имплантите се нешто кое што има потенцијал да трае цел живот, меѓутоа и пациентите како субјект се многу битни во успехот на имплантите. Ако го станува збор за успех на имплантите, се што е до 5 години е краткорочно, од 5 до 10 години е medium term, значи средноручно, а над 10 години е long term. А сите ние се стремиме за имплантите да бидат секогаш... Доживотно, на... што би се рекол, или како здрави заби да трае. Да, да бидат би успешни требало... на долги патеки. Кога имате пациент, рековте, при рутинска контрола, ако откриете нешто, како тоа се диагностицира, и наспроти тоа, кога имате одредена компликација или веќе пациент во напредната фаза, дали диагностиката има дополнителни алатки кои што ги користите? Да, ние како терапевти би биле најсречни ако пациентот се јави со периимплантен мукозитис. Тоа е воспаление на непцето околу имплантот. Пациентот може, но не мора да го забележи. Ако го забележи, не му ќе му пречи пред се естетски, затоа што може да дојде до повлекување на непцето, да се познава металната, што имплантите се направени од титаниум повеќето, се познава металната структура на имплантот и во тој случај ние се соочуваме со еден реверзибилен клинички ентитет. Се што треба да направиме е да добро механички ги обработиме местото околу имплантот, ако треба и хемиски да интервенираме со различни антисептици. Меѓутоа, ако дозволиме да се јави периимплантитис, во тој случај тој се диагностицира со параклинички испитувања од типот на ретроалвеоларни снимки, па дури и компјутеризирана томографија. И тогаш и терапискиот пристап е различен. Е различен. Јас се извинам што ќе ве прекинам, имаме гледач да го слушнеме на линија. Добар ден до вас. Добар ден. Ве слушаме, господјо, повелете. Јас покрасно се уклучив, поздрав до вас и до докторот. Ви благодарам. Не разбрав дали докторот става импланти или само да речам пост, откако ќе се стават, врши контрола и лечење на болестите. Ако добра. Става импланти, јас сум заинтересирана за тоа што имам 65 години, имав парадентоза, сакал или некила, морав да ги отстранам забите. Добра. И имам протези, односно, веќе 3 протези ми направија и никако да бидат како што треба протезите. Така да сум на размислување да ставам импланти, барем крајните заби, за да може да цврсто да стоја, да немам проблем да се насмејам, да говорам, да гриздам нешто помеко, не зборам за нешто тврдо. Да. Ви благодарам многу, господјо. Останете во одлично расположение. Сакате веднаш да одговорите или да ја завршите мислата во однос на дијагнозата? Веднаш ќе одговорам на господјата. Значи, ние во нашата ординација и поставуваме импланти. И секогаш е потешко да се справи човек со компликациите од импланти поставени на друго место, отколку имплантите кои што се поставени во својата ординација. И покрај тоа што пациентка да каже дека има над 60 години, тоа е... Три неуспешни протези, рече дека. Протезите, да. Тоа не е некоја напредната возраст и мислам дека пациентката би била добар кандидат за импланти. Како протокол, како генерално правило, над 70 години работите во пародонталната хирургија и во имплантологијата се секогаш потешки, меѓутоа и тоа не мора да биде некое правило. Второ, кажа пациентката дека има парадентоза, пародонтопатија. Кажавме и на почетокот дека пародонтопатијата е голем ризик фактор за појава и неуспех на имплантите. Меѓутоа, воколку таа пародонтопатија се третира и воколку самиот хирург или лекар-стоматолог процени дека пациентот може да биде добар кандидат за импланти, во тој случај би биле повеќе од среќни да ја овозможиме на пациентката и да јаде и да се смее и нормално да функционира. Да, јас ќе објаснам во продолжение како и на кој начин може не само оваа гледачка, туку и сите оние кои што не следат да дојдат до вас. Ви благодарам за овој прв дел од разговорот. Во продолжение следуваат рекламите, а јас ви препорачувам да останете до крај денеста Фактор здравје. Здравјето нема цена. Одберете докажан производ. Одберете Г132 плюс Натурал. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Г Натурал, 3 во 1.
во една капсула храна, кислород и енергија. Мојот избор е G-Natural. Центар за плодност, Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски, 44, на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734-350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. G-Natural ми го смени животот. Еве и зошто. Храна, кислород и енергија е сето тоа што мене ми недостасуваше. А го најдов во една капсула G-Natural. Јас успеав. И само можам да ви препорачам. Користите G-Natural. За долг и здрав живот. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. Комплетна ехо-диагностика на срце, ехо-прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Стало са вам нечо? Не може. То праве мазање е конопне мазање. Против болки во зглобовите и мускулите. Креми за ладење, опуштање и загребање. Побарајте ги во вашата аптека. Што би направиле вие со 300 милиони евра? Како изгледа тие? Многу пари се тоа? Па не знам сега, има многу работи да се прави со 300 милиони евра. Изминативе 10 години, Евана Македонија континуирано инвестира во модернизација, развој и реконструкција на постојната и изградба на нова дистрибутивна мрежа на сите напонски нивоа во вредност од околу 300 милиони евра. Покрај инвестициите во дистрибутивната мрежа, паралелно течеше и процесот на инвестиции во обновливите извори на енергија. Во изминативе 10 години, заедно направивме многу. Сигурен и стабилен дистрибутивен систем и сигурност во снабдувањето со електрична енергија остануваат наш врвен приоритет. Евана Македонија. Светлата страна на животот. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Продолжуваме со денешната тема периимплантни болести во фактор здравје и кратко уште еднаш ве подсетувам дека на 6091925 и 6091924 ги очекуваме и натаму вашите прашања, а гостинот денеска во фактор здравје дозволете ми уште еднаш да ви го представам, тоа е доктор Дарко Велјановски, специјалист по орална хирургија кој што доаѓа во името на стоматолошката ординација Оптимум Дентал од Скопје, ординација како одговор и на гледачката и на сите вас која што секојдневно ви е достапна на 07062 1332, телефонски број кој што ви овозможува контакт со нив, советување и закажување евентуално термини, како и на www.optimumdental.mk. Дојдовме до моментот на третман и третирање на периимплантните болести и конечно како тие се излекуваат. Значи периимплантните болести, особено периимплантитисот, е заболување за кое што се уште нема научен консензус и протокол како би требало да се третира. Причината за тоа лежи во тоа што поголемиот дел на клинички студии за периимплантитис се правени на експериментални животни од етички причини. Има отсутство на рандомизирани и контролирани клинички студии, станува збор за импланти од различни производители со различни површини, истражувања кои што се обично краткорочни и кои што се базирани на кейс репорти. Меѓутоа, од дидактички причини, можеме терапијата на периимплантните заболувања да ја поделиме на терапија на периимплантен мукозитис и терапија на периимплантитис. Периимпланти од мукозитис, како реверзибилна состојба, се третира со механичка и со хемиска киретажа и потоа за период од одреден временски период обично ситуацијата се подобрува. Но кај периимплантитисот
има нехирушка и хирушка терапија. Нехирушката терапија. Се извинувам само да ги побараме од режијата фотографиите, може да ги пуштат за да ги коментирате оние кои што значат нешто и кои што се пред се интересни за вас, повелете. Да, сега на овие фотографии се само еден дел од нашата клиничка пракса. Ќе се обидам да коментирам поред. Ова што го гледаме е сврзнат кивен графт од палатумот. Ова е клиничка ситуација пред појавата, значи пред третманот на болеста. Ова е периодонтална сонда која што пропаѓа доста, овде ка некаде околу 7 милиметри. Таа што ја коментиравте и објаснивте. Таа што ја коментиравме, ова е имплантот на кој што му е поставена коска или коскен графт и мембрана. Ова конкретно е така наречената регенеративна терапија, затоа што јас не успеав да... Ова е ситуацијата пред третманот, се гледа губиток на коска на ретроалвеоларната слика. Може да ја запрат од режија оваа фотографија, да, за да ја искоментирате. Да. Добро, инако, во однос на терапијата, хирушката терапија можеме да ја поделиме на ресективна и регенеративна. Кога имаме ресективна терапија, обично правиме замазнување на имплантот, имплантопластика, ако е ретрограден периимплантитис, може имплант може да се пресече врвот на имплантот, имплантектомија, додека пак е регенеративната терапија, ние со коскени графтови се обидуваме да ги регенерираме пред се тврдите, но и меките ткива околу имплантот. Ова е сондирање од околу 3 милиметри неколку месеци по завршитокот на терапијата и ова не е некој брилјантен клинички успех, но се гледа регенерација во апикалните делови, двете штрафчиња од страна се пинови за фиксирање на мембраната, а на овие слики се гледа колку е битно околу имплантите да има гингива која што е припоена. Тоа сме го постигнале со една транспозиција на флапот од натрешната страна од кај јазикот кон устната и со тоа едноставно преместување сме добиле поголема количина на припојна гингива. Припојната гингива, значи гингива која што не се мрда, гингива која што е цврста, е многу битна затоа што пациентите кои што имаат импланти со припојна гингива многу добро може да одржуваат орална хигиена. Ние, ако на пациентите им испорачаме производ финален, кој што ги задоволува сите стандарди на добро одржување на орална хигиена, во тој случај самите себе си помагаме, затоа што добралната орална хигиена е еден од предусловите за долгорочен успех на имплантите. Инаку, во однос на хирушката терапија на имплантите, можеме да кажеме дека крајна инстанца е и вадењето на имплантите или експлантацијата, кои што потоа со или без поставување на коскени графтови може да се заменат со други импланти. Нови импланти. Кога ја споменувате оралната хигиена и четкањето или мењето, не само на здравите предце на имплантите како помагала кои што доживотно треба да траат, особено е важно да се обрне посебно внимание. Што е она што го препорачувате? Дали треба поинтензивно мијење во однос на природните или здравите заби? Како треба основно правило да значи за одржување на хигиената на имплантите? Значи, како што кажавме, оралната хигиена е битна кај сите луѓе, кај сите пациенти. И особено, ја само се извинувам, да, пушачите, луѓето кои што имаат некоја штетна навика, дали да, треба има посебен аспект, да, ќе се навратиме и на тоа. Луѓето кои што имаат лоша орална хигиена, имаат 14 пати шанси повеќе да заболат од периимплантни заболувања. Зошто? Затоа што тоа едноставно е доз dependent релација. Повеќе бактерии, повеќе штетни фактори, поголема можност од периимплантни заболувања. Пациентите треба не само да користат и правилно да четкаат два пати на ден, да четка за заби, тие треба да користат и конец, треба да користат интердентални четкички, кои што ќе овозможат да ткивата секогаш во колку што е можно повеќе чиста состојба бидат. Во однос на пушачите, кажавме дека пушењето исто така смета при поставувањето на имплантите. Ако треба од научен аспект да ви одговорам, веднаш ќе ви кажам, сите пациенти кои што пушат, не се кандидати за било каква елективна периодонтална хирургија, дури и за поставување на импланти. Да се прекине со пушење 3 месеци е малку, треба минимум 6 месеци. Меѓутоа, предградување. Да, тоа нема се уште научен консензус за тоа. Зошто? Затоа што цигарите со токсичните аеросоли штетно влијаат на локалната микроциркулација и сите рани зараснуваат потешко во устата. Меѓутоа, ова е реален свет. Ние секогаш правиме компромиси, особено во нашето поднебје каде што голем процент од луѓето се пушачи. И самите го абсорбираме ризикот заедно со пациентите да
и евентуалните неуспеси заедно ги пребрудиме. Заради тоа што ако имат сепак добра орална хигиена, мислам дека и пушачите може да имаат добри финални изработки и добри резултати ако постават импланти во устата. И оно што сакав околу четкањето, само уште да ве прашам, кажавте дека два пати дневно најмалку би требало да се четкаат имплантите, да. Дали треба со поголема силина, поголем притисок или нормално? Ништо по-различно од природните заби. Поголемата сила често пати може да биде и штетна. Луѓето кои што ги четкаат забите многу агресивно, може да предизвикаат низа други компликации од типот на повлекување на непцето и на меките ткива. И затоа не би дал некоја особена препорака во однос на начинот на четкање кај луѓе кои што имаат импланти во устата. И чинам дека имаме уште едно јавување. Дали сте на линија? Добар ден? Добро, јас ќе ве поканам уште еднаш да се јавите ако не сте тука. И оно што сакам уште да го споменеме, кажавте дека парадонтопатијата или парадентозата, народски кажано, е често поврзана и сигнифицирана со појавата на периимплантите болести. И кажавте дека во крајна фаза дури третманот значи одстранување на тој имплант. Дали тука завршува целата компликација или дополнително може уште нешто да се случи кај лицата кои што имаат некои од овие болести? Обично не. Затоа што ако еден имплант е доволно долго во устата и ако се предизвика губитот на куската, најлошото што може да му се случи на тој имплант е да едноставно излезе надвор од своето лежиште на еден или на друг начин, без разлика дали тоа би било спонтано со мрдање, тоа е со луксација, или тоа да го направи стоматологот за пациентот. Затоа што периимплантните болести се болести кои што се јавуваат на импланти што веќе се сраснати со куската. Така да сите други компликации во однос на поставувањето на имплантите, во однос на неприфаќањето, тоа е едно како догма постои меѓу пациентите, дали организмот ќе го прифати имплантот или не, тоа е многу интересно. Како вкус ким даде сигурно? Тоа е сепак тема на еден друг разговор. Да. Значи, најлошото нешто што може да се случи е пациентот да го изгуби имплантот, но заедно со имплантот се разбира, се менува и планот на терапија. Без разлика дали имплантот е носител на фиксна или на мобилна протетска конструкција, со тоа се менуваат и многу други работи. Токму поради тоа и токму поради тоа што кажав дека нема консензус за терапија на периимплантитисот, во моментот единствениот референтен протокол за третман на периимплантитис е превенцијата. Тоа значи дека превенцијата е најдобра стратегија. Тука повторно ќе се навратиме на улогата на пациентот, на улогата на докторот и на нивната меѓусебна релација. Пациентот е битен да се јавува на редовни прегледи, а лекарот со добро мотивациону интервју да го мотивира пациентот да ја одржува својата орална хигиена и се разбира да ги минимизира сите јатрогени локални фактори кои што може да доведат до појава на периимплантни заболувања. Или може би да ги исплашите, ако не го направиш тоа, да му речете на некој пациент ќе се случи ова. Па или... и тоа некогаш е добра тактика. Како компромис. Да. Ви благодарам, ако е тоа се што имавте, ако уште нешто остана, повелете како крај на овој разговор? Па не, тоа би било... Кажавме за оралната хигиена. Мислам дека ги главните црти на денешниот предмет на нашиот денешен разговор. Би сакал да се уште еднаш заблагодарам за учеството во емисијата. И вам и на вашите гледачи да ви посакам уште многу добри и успешни емисии и се разбира добро здравје за сите. Благодарам, прица. Орално здравје како основа за целосното здравје и покана повторно да ни гостувате во Фактор здравје. Доктор Дарко Велјановски, специјалист по орална хирургија во името на стоматолошката ординација Оптимум Дентал од Скопје, денеска гостуваше во Фактор здравје. За сите понатамошни информации со него лични и со тимот во оваа ординација, ви упатувам на 07062133. Тука ви благодарам и за вашата соработка и внимание и поздрав до утре. Пријатно.